Обилните врнежи регистрирани во сливното подрачје на хидромелиоративниот систем Брегалница придонесоа за брзото топење на снеговите од Осоговските планини и причина за брзото и енормно зголемување на дотоците на вода на Оризарска, Кочанска, Зрновска река и сите водотеци и порои, како и на реката Брегалница, како краен реципиент на сите води од подрачјето. Во информацијата на Водостопанство Брегалница се истакнува дека Кочанска река била во рамките на своето корито, благодарејќи на правовремената интервенција на местната заедница од Горни Подлог со зајакнување на брегот на реката. Во информацијата се истакнува дека Оризарска река била во рамките на своето корито, освен во местото викано Лака, каде дошло до прелевање на истата и по наводнителната вада, водата потекла кон оризовите полиња, меѓутоа не предизвикала поголема штета на истите. Кај реката Брегалница, од својата лева притока Осојница, која се влива пред мостот кај мотелот Слив, била надојдена со огромна количина на вода, а во самата Брегалница, низводно од мостот, со години има нелегално и неконтролирано црпање на песок, што најмногу допринесува да дојде до меандрирање на коритото на реката Брегалница по мостот, откаде се излила во земјоделските површини на катастарската општина Истибање. Излевањето на водите е извршено во најголем дел на земјоделски површини, се истакнува во информацијата на Водостопанство Брегалница, односно на површини кои со планот за наводнување се предвидени за сејдба на оризовата култура, кои во моментов се без посеви. На овие површини штетите се предизвикани од нанос на еродивен материјал, ерозија на самите парцели, а штети врз хидролошките објекти и слично. Само на помал дел од посевите има штети предизвикани од нанос и натлак на еродивен материјал и од подолготрајно лежење на прекумерна вода врз посевите и насадите. Од вкупно опфатените под вода 244 хектари, 234 се непосејани и опфатени со планот за сејдба на оризовата култура во 2015 година, а преостанатите 10 хектари во Кочанско се под есенски посеви и оштетувањата е последица на атмосферските врнежи и високи